Знам ќе ги преиспита коалициските ставови доколку со Мицковски не се постигне договор, изјави лидерот Максим Димитриевски во Штип, не прецизирајќи што Знам ќе бара во новата владина конструкција. Тоа ќе треба да го прашате премиерот, тој е мандатар, Знам е партнер во власта, Знам дава апсолутна поддршка на владините политики, а што се однесува до реконструкција, на тоа прашање треба да одговори премиерот, бидејќи тој е мандатар, а секако дека ние како помал партнер во власта, доколку истото ни одговара, ќе продолжиме да ја поддржуваме политиката, во спротивно ќе ги преиспитаме нашите ставови. Од друга страна, прашањето со Знам и неговата улога во планираната реконструкција на дневниот ред активности на Мицковски сѐ уште не стигнало. Тој сега бил фокусиран на внатрепартиските промени. Не, не сум ги почнал сѐ уште. Сѐ уште сум посветен на внатрепартиската структура. Очекувам овој месец таа да заокружам и потоа да се посветиме на владината коалиција.